да се претставиме на делчевската публика, од денеска вашата изложба е отворена овде во фоето на Спомен домот Асном. За каков творец станува збор, еве, сами да ни кажете нешто за вашето CV. Поздрав до сите. Пандемијата малку олабави, маските ги симнавме. Но јас сепак направив неколку изложби низ Македонија, Кичево, Куманово, Скопје и еве Делчево. Од Кичево, Магна Матер, од Куманово, Патрија и Дримковски бисер и Дримковски срми во Делчево. Сакам во Делчево дел од струшкото поднебе, тоест Дримков од вас по реката Дрим, да пренесам елементи од народната носија. Така. Друго нешто за вас да кажеме, освен во Делчево? Главен момент е фотографија алтернативна. Зошто алтернативна? Сечеш, лепиш, пушташ на телефакс, на принтер, не е важно, и тој сам ќе си даде некој изглед, излез, форми, и тогаш ќе чудат како си го добил, ама машината го даде. И јас нив ги сечам, ги лепам, ги колажирам, па си ги комбинирам кое со кое ми оди, кое со кое се контрира, да си покажам некој мој нерв, некој внатрешен порив. Колку време тоа трае, таа љубов кон ова што сега го правите? За овој циклус имам работи стари дури од 80-та година, што останале, нели, во ателието, фотокопии, нели, разноразни. 81-ва, сега сме 2021-ва. Колку? 40 години. Така. И практично ми и мал јубилеј, мал. 40 години се многу и за живеење, камоли за работа и за опус ликовен. Во каталогот, сега не можам да ви го покажам, ќе видите, има над стотина ставки. Така. Значи, за 40 години регистрирани се над стотина изложби, телевизиски емисии, колонии, работилници, со стари, со млади, со хендикепирани, со сите. Освен по ова, по што друго луѓето ве препознаваат? Ова Мене? Главна занимација, така да го кажам. Смеам да бидам искрен? Се што ви лежи на душа. Ме познаваат по тоа дека после трета ракија, дали жута или бела, јас си пеам. Тоа е добро. И ми признаваат дека добар глас имам. А иначе и си мезам, и си јадам. Се обидувам малку да џогирам, нели, да одржувам кондиција, али тешко ми е. Добро, јас ви благодарам и да се надеваме дека на љубителите на уметноста ќе им се допадне сето ова што овде ќе имаа можност да го видат во наредните неколку денови. Еве ви еден каталог, повелете. Благодарам. И уживајте. Фала ви.